Има една случка, Милица, која е дел од екипата, нели, ми ја има спомнато. Сакам да им ја раскажеш и да ми кажеш, уствари, како дошло до тоа. Некоја си забава, диско МНТ, старо. Добро. Доаѓа Бора Чорба, концерт да прави, организатор Џаро. И И крај, све си кажал. И тука треба да завршиме, се е јасно. И јас напишав песна за Бора Чорба. Добро. Чорба, зорба, борба, тоа би излезе, не? Кобра. Џаро вика, значи, глумац, ти, Бора Чорба прави прв дел на концертот, па ти правиш пауза меѓу двата дела, пееш песната за него, па онда се одмори, ја се избрише, го правиш и вториот дел. Ти, демек, една песна. И на Бора му вика, наступаќеш сат времена, па ќе Игор 15 минута и ти још сат времена. И Бора иде да се пресоблече. Да. Завршува првиот дел од таквото, додека Бора иде да се пресоблече, Џаро ја брка целата публика ван дискотека, 2000 луѓе, и наплаќа карти за нови 2000 луѓе. Така да Бора Чорба не беше ни свесен дека пее два концерта. Тоа му го кажавме после 30 години. А слушај, замисли го, искача Чорба после пауза, овие сите, уа, и си вика, уи, А, што се деси на пауза? Многу сакаат. На, има една подобра, има една подобра. Ајде. Мис на Македонија. Добро. Турнеја низ цела Македонија, осум полуфиналиња во големите спортски сали и финале Хотел Силекс, Охрид со години. Доаѓаме во Струмица, спортска сала имаат голема, и тогаш има, и сега. И народ, многу, многу. Ѕиркам низ тоа отворот на спортската сала од кај што излегуваат кошаркарите да видам колку има публика и сваќам дека они не само што е полно, него висат, брат, висат. Одозгора. Преполно. Значи висат, висат. Доле на паркетот стаиле. Кој кај стигне? Да. И се вртам јас, сега повторувам нешто текст во себе и се појавува една унезверена фаца, градоначалникот на Струмица. Игорче, де ти Џаро? Паника. Викам, зашо? Тука е Џаро. Што направил тај лудак, бе? Продадел 19 реда карти, салата има 15 реда. Некој има карти за 18 ред. Има за 16, 17, 18, 19 кои не постојат, но тоа во толкава спортска сала се 1500 карти. И поедно, „Ма тоа е луд човек, па тоа мене ќе ме испозатворат.“ И у тоа време се појавува Џаро, имаше онаква директорска чанта, полна со документи. „Џаро, дека си бе? А што направи човек?“ Вика, „Што е проблемот, господине?“ Вика, „Продавал си карти 19 реда, а 15 реда има.“ Момент, се извинувам. Џаро вади од торбата проектот архитектонски, нацртот за спортската сала, кој има 19 реда, ама струмичањето немале пари, направиле 15 реда. И Џаро вика, „Што сум ја крив, што не сте направиле 19 реда?“ Ето тоа е. Браво. Браво. Добро, добро, добро.